За 4 години Штип ќе го добие и првиот специјалист по спортска медицина. Тогаш треба да се врати и докторот вработен во Штипскиот здравствен дом, кој од утре заминува на доедукација во Скопје. Во меѓувреме уште петмина лекари се на специјализација, меѓу кои и еден по трудова медицина. Согласно програмата на Министерството за здравство за специјализации на ниво на Република Македонија, во нашиот здравствен дом се предвидени повеќе специјализации. Некои од специјализантите се веќе заминати на специјализација и тоа се, имаме веќе на специјализација тројца доктори по вонболничка педијатрија, еден по медицинска биохемија и еден по трудова медицина. Од оваа година, значи, веќе замина и докторот по спортска медицина, така што ја исполнуваме програмата предвидена за специјализации. По враќањето на специјалистите, Штипскиот здравствен дом ќе ги прошири своите дејности. Со новиот кадар ќе можат да се вршат и задолжителните систематски прегледи на вработените. Значи, специјалистот по трудова медицина ќе дава услуги пред се на задолжителните здравствени прегледи на вработените лица и на оние кои што треба да добијат лекарско уверение при вработување и слични работи. Така, а спортскиот? Специјалистот по спортска медицина, значи, ќе ги дава сите услуги за лицата кои што се бават со спорт и други спортски активности на клубовите и на поединците. До крајот на 2018-тата предвидени се уште две специјализации за лекарите вработени во Штипскиот здравствен дом. Годинава и наредната година на специјализација по ургентна медицина треба да заминат уште двајца лекари.